Јавната здравствена установа Здравствен дом од Кочани со успех ја спроведува акцијата Рурален доктор во општината Кочани и соседните општини Зрновци и Чешиново Облешево. Резултатите од истата се повеќе од задоволителни. Посетени се рурални населби, а на лекарските прегледи се мери шеќерот во крвта, притисокот, холестеролот и се нудат совети за подобро здравје на населението. Од досегашното присуство на терен се покажа дека оваа акција на Министерството за здравство е оправдана и очекувана од населението кое во најголем дел не оди на лекарски прегледи или пак поради оддалеченоста од матичните лекари многу ретко бараат медицинска помош. Јавната здравствена установа Здравствен дом од Кочани, согласно програмата за работа, за утре од 9 до 13 часот, планира да реализира акција под наслов Здравје за сите 2014 со почеток од 9 па се до 13 часот. Оваа акција ќе се реализира во Домот на културата во Кочани, каде што ќе се наоѓа лоцирана медицинска екипа од здравствениот дом. Инаку и во општина Виница акцијата Рурален доктор се реализира во речиси сите населени места. Ангажирани се двајца лекари кои секојдневно ротираат низ селата Липец, Лаки, Драгобрашта, Црн Камен, Калиманци, Грдљани, Пеклјани и Виничка Кршла, онаму каде што нема ниту амбуланта, ниту пак доаѓа лекар. Ја на лекар, ја може 7-8 месеца не сам. Ја не сам до сега одила на преглед. Тука лекове нема. Од нозе страдам. Овдеа тоа баш го гледах и мора да го видите баш што е работа. Во изминативе месеци од стартот на проектот Рурален доктор во Виница се реализирани околу 2000 прегледи, а е најавено и опремување на сите здравствени пунктови во руралните населени места во општината.